Во однос на обвинувањата на СДСМ, сакам да кажам дека она што е очигледно е дека на СДСМ му смета ВМРО. Му смета и народот. Затоа што имаат превземено обврски, но не кон народот и не кон некој што ја сака државата унитарна и цела каква што е. Имаат превземено обврски и се исплашени за нивната иднина. Особено нивниот лидер Зоран Заев, кој што формирањето влада и прифаќањето на фактурата што треба да ја плати и со задоволство ќе ја плати, доколку народот не му попречи и доколку ВМРО-ДПМНЕ не е тука, за него ќе значи, во неговите мисли ќе значи спас од казна за она што го правеше во минатото, за неговите криминали, за неговите корупции, за неговите поткупи и така натаму. Така што борбата во парламентот, политичката борба во парламентот не е борба за власт, таа е борба за Македонија. Таква каква што имаме, унитарна, целовита, со ова име кое што го имаме, или пак сменета на начин на кој што некој однадвор сака да ја смени и да ја обезличи.